Prvo to prašanje, pa i drugi te prašanje. V osnova može da se protolkuvat со помош на догматскиот метод. Да се протолкуваат така како што пишува во уставот. Така како што се артикулирани со зборовите. Но, консеквенците на тоа толкување врз целината на системот бара поширока експликација. Таа експликација во основа треба да биде научна. Добро познавање на системот во кој што функционираат нормите. Ја сега тоа не би го образлагал пошироко, но заради јавноста и заради присутните, сакам да дадам неколку напомени. Кога е во прашање толкувањето на нормите, па и на уставните норми, постојат два модела на толкување. Едно е судско толкување. Судовите, тоа што ќе го кажат во процесот на толкувањето, артикулирано во одредена одлука, има задолжителен карактер. Тоа толкување во другите земји го прават уставните судови. Уставните судови. Во нашиот уставен систем, и во нашиот устав таква надлежност на Уставниот суд не е предвидена. И тоа е голем недостаток. Отука, бидејќи никој не е надлежен за толкување на уставот, официјално, екс-официјо, тогаш сите може да го толкуваат. Кога сите го толкуваат, на крајот ни едно толкување нема вредност. Ете е нашата ситуација. Спасот се бара во научното толкување. Научно толкување припомага на судското толкување. Истото го вршат професори што добро го познават правото, пред се уставното право. Но не сите професори. Најавторитетните. Тие што се бават пошироко и потемелно со наука. И познати се такви професори во странство, кај нас немаме такви, но во странство постојат. Например, кога судовите во Англија судат одреден процес, ја држат пред себе книгата на професор Дајси и дзиркат од книгата. Аха, што рекол Дајси уште во 19-тиот век? Такви авторитети има и Франција, меѓу кој што е Бирдо, Франција Хигучи, и да не ги наведувам другите. Тоа се земји со подолга уставна традиција, кои можеле да го развијат уставното право, и во рамките на тоа и толкувањето на уставот. И уште една забелешка, а тоа е дека научното толкување представува извор на уставното право. Извор. Меѓу првите кои што толкувањето го третира како извор на уставното право е францускиот професор Бирдо. И јас сум еден од редките што му се приклучив и во сите моји учебници што ги издавам од областта на уставното право, интерпретацијата или толкувањето на уставот го третирам како извор на уставното право со подеднакво значење, дури и позначено од самите пишани норми. Која е смислата сега на толкувањето? Првата смисла е да се открие што стои, што е запишано во зборовите. Така како што се напишено. Уште старите римјани рекли, толкувај така како што пишува. Ако пишува, ако одредбата содржи одредени празнини, или ако не е недоречена, ако не е јасна, толкувај на штета на уставотворецот. При толкувањето се разбира толкувач мора да покаже култура. Да не се користи со навреди, упатени кон уставотворецот. Станува збор за, кога е во прашање, научното толкување. Станува збор за
одредено дејствие кое е ситуирано помеѓу науката и уметноста. И таа релација најдобро ја осветлува херменевтиката. Херменевтиката, но не конзервативната или конзервната херменевтика. Туку херменевтика која што е отворена. Самиот назив херменевтика, коренот го влече од Хермес, од оној старото грчко божество, кое се обидувало преку лавиринтите, низ лавиринтите да го најде излезот. Да видиме ние дали сега денеска ќе го најдеме излезот од овие норми што треба да ги протолкуваме. Поминувам на овие 4 прашања што се така нотирани од организаторот, ќе бидам доста краток, за да можам потоа во реплика и преку ваши прашања да се дообјаснам ако не бидам доволно јасен. Нашиот устав, кога го креира институтот мандат, води сметка за карактерот на парламентарната демократија или за парламентаризмот. Парламентаризмот кој суштински се разликува од преседателскиот систем како втор основен облик на поделба на власт. Мандатот, според нашиот устав, преседателот е должен да го даде на оној член на партија, на кандидат на партија, член на партија, или на партиите кои што ја сочинуваат коалицијата, кои имат мнозинство пратенички мандати во собранието. Тоа значи над 61 мандат. Ако имаме таква состојба, каква што имавме, од 94-та година, па се до овие избори, не беше спорен мандатот. Беше спорен во првиот мандат, конституирано собрание 90-та година. И за тоа ќе зборуваме само сега да не се оддалечувам, кој ќе има прашање, ќе го разјасниме дали може тој пример да се користи како извор на правото. Дали може од тој пример да се конституира обичај како додатен извор кој може да помогне во пополнувањето на одредени празнини. Сега се јавува прашањето околу мандатот во многу посложена состојба, во еден посложен контекст, заради односот на освоените пратенички мандати во собранието или тесната разлика. Во такви услови, следејќи го духот на уставот, не словото, духот на уставот, претседателот на републиката има право, а тоа значи и должност, пред да го додели мандатот, да изврши одредени консултации со лидерите или представниците на политичките партии, на коалицијите, на оние што се легислативни партии, а тоа се партиите што имат пратенички мандати, да изврши консултации и да формира свое мислење за можноста, да има веќе одредена представа. Дали може некој да формира парламентарно мнозинство или не може? Ако може, то има еден друг додатен механизам, пак од гледиштето на теоријата на парламентаризмот, да побара од оној што бара мандат. Ние зборуваме само за давање на мандат, но партиите што имат пратенички места имат право да барат мандат. Оној што ќе го побара мандатот, мора на председателот да му представи одредена евиденција. Бар подписи на пратеници, избрани пратеници, кои го сочинуваат парламентарното мнозинство. Ако овој барателот на мандатот понуди 61, најмалку 61 подпишан пратеник, тогаш е формирано парламентарното мнозинство и тој во таков контекст председателот е должен да го даде мандатот. И потоа процедурата тече како што е предвидено, понатаму таквиот кандидат што го добил мандатот е должен во рок од 20 дена да подготви програма, да ја усогласи програмата, ако една партија е полесно, но кога е во коалиција да се усогласи програмата, да предложи состав на влада и да се оди на избори. Тоа е друго прашање, ќе го отвориме и тоа е доста вака сложено, особено во наши услови, дали треба да се чека 20 дена или оне што го добил мандатот може побрзо да действува.
Отоа. Дали се тоа формирање на влада треба да заврши и во тие 20 дена, ако мандаторот дојде до парламентарно мнозинство, или ќе го чека последниот ден, тоа се прашања за дебата, но и за оценка на политичката култура и на одговорноста на оние кои го примаат мандатот. Тоа е уставното решение. Во ова наша ситуација, шефот на држава постапил спротивно од уставот. Тој го доделува мандатот на партијата или на коалиција на партии што освоиле најголем број пратенички места во собранието, а тој број е 51. Недоволен за оформување на парламентарното мнозинство. И во такви околности, оне што го примил мандатот, добива рок 20 дена да види дали може да формира парламентарно мнозинство. Никој не би приговорил дека тоа не е коректно. Но, зошто тоа да не се изведува побрзо во услови во какви што ние живееме? Тоа е исто така прашање за дебат. Потоа, што ќе биде ако мандаторот се откаже од мандатот? Односно, не може да формира парламентарно мнозинство. Кои се ингеренциите на председател? Дали ќе постапува на ист начин како што и досега постапувал, или ќе се одлучи за модераторската улога, што е надлежност на секој шеф на држава. Модераторска улога е побитна од било која надлежност што е поврзана со власт или со конкретни областувања. Модератор да ги собира партиите, да бара решение, да ги согласува и земјата да дојде што побрзо до парламентарно мнозинство и до формирање на влада. Заклучувам. Председателот овој пат го прекрши уставот, бидејќи не водел сметка при доделување на мандатот за парламентарното мнозинство, туку водел сметка за бројот на пратениците, за најголемиот број пратеници на партија што такви пратеници има освоено во собранието. Ете, тоа е мој став во врска со првото прашање. За второто прашање ќе бидам пократок. Конститутивна седница има право да ја свика председател, поранешниот председател на собрание. И тоа е уставно. Да ја свика. Но дали да заседава е отворено прашање. Отворено. Пак е поврзано со културата и со духот на парламентаризмот. Дали ќе заседава по верификација на мандат? До верификација на мандатите не е спорно. По верификација на мандатите треба собранието да одлучи. Пратениците да одлучат кој треба да преседава и натаму да ја води седницата. Видики, се предпоставува дека на таа седница треба да се избере нов председател на собрани. Но и ова прашање кај нас е сега компликувано, затоа што не постои парламентарно мнозинство, и не постојат услови за избор на председател на собрание. Ќе видиме тоа прашање како ќе се разрешува. Останува отворено и пак во тој контекст ќе треба се поткреме на парламентарното право, односно на науката што го проучува парламентарниот систем и парламентарното право. Третото прашање е јасно, прецизно. Председателот на владата и министрите. Ако бидат избрани за пратеници, им престанува мандатот во владата. Изборот за пратеник и пратенички статус, пратеничка функција, има предност во однос на председателот на владата и на министрите. Прва секунда по верификација на мандатите, ние немаме веќе премиерна влада, немаме ни министри. Тие што се избрали за пратеници. И тука сега проблемот се усложнува. Видејќи во прашање премиерот, првиот министер. Тој е избран за пратеник. Бидејќи загубил статусот на премиер, цела влада доаѓа во позиција на капут. Не постои.
се поставува прашање. Зар не можевме тоа да го предвидиме? Или актерите кои што учествувале во изборниот процес? Партиите. Партиите се клучни. Потоа Државната изборна комисија. Зар не можеле тоа да го предвидат? Прво, тие што ги номинирале министрите, тие 4 министри, вклучувајќи го и премиерот, за кандидати, на кандидатските листи за пратеници, требаше да бидат свесни какви последици нивниот избор за пратеник ќе се создадат по конституирањето на собранието, по верификација на мандат. Значи, тие морале да водат сметка. Зошто не воделе сметка? Кои се мотивите? Тоа е сега прашање за дебата. Второ, мораше да води сметка Државна изборна комисија. На листата кога забележала, кога ги погледала кандидатите, не смеела да ги верификува кандидатските листи. Не смеела. Требаше да ги одбие тие кандидати, да ја натерат партијата да предложа други кандидати. И тоа не го направи. Зошто се тоа кај нас се случува? Ке дадам едно мало резиме. Зато што, рече си, никој, освен Осман и јас, не водат сметка за Уставот. Кај нас Уставот ја во аут. И оние што го пишувале Уставот, мои колеги од факултетот, често пати во разговор со нив, кога разговарам, викат, па, професоре, Уставот не влегува во сила, он не се применува, тој се применува преку законите. Па викам, па тогаш, зошто не е Уставот? Ете, Уставот е заборавен. Уставот е заборавен. Уставот доаѓа на дневен ред само кога доаѓаме во вакви ситуации. Тогаш почнува да се мисли на Уставот. Дури гледам идерала, кој што е многу внимателен во неговите текстови, во поканата, во прашањето, кажува дали Уставот е целосно почитуван кога е во прашање дела, доделување на мандатот. Не во целост. Никако не. Ти си преднобубав? Много нежност? Не. Правото е прецизно и јасно. Тука нема, нема. Има уметност, а нема политика. Прецизно. Зборовите се зборови. Зборовите, ради зборови се води и љубов, но и војна, но и се пишуваат и книги, и критики. Според тоа, овде ова ситуација, јас ја толкувам, немаме влада, сите акти што ги донесува владата, министрите се ништовни, и еве простор и уште додатен терет за нашето судство, кое што е и така преоптеретено. Ако оштетените странки преку овие одлуки што се донесуваат, влегуваат во спор. Веројатно, се уште се шири мислењето дека нема до тоа да дојде. Но ако дојде, ќе видите која е моќта на правото. Нема посилна моќ досега во цивилизацијата откриена од моќта на правото. Постепено се надевам дека таа свест ќе победи кај нас. И четврто прашање, според членот 23 од Уставот. Нема никакви ограничувања за вршење на јавната функција. Тоа е најкусиот член во Уставот. Најкусиот. И не може никој да биде ограничен од гледиштето на Уставот. Ова за кое што зборуваше Дерала, воен злосторник и слично, ако во таа пресуда на Хашкиот трибунал има мерка за безбедност да не може да се кандидира и да врши јавна функција, тогаш вред. Но ако нема, лицето е рамноправно по издржаната казна. Други се овие морални праш кои што исто така има значење. Бидејќи сте овде се новинари присутни. Јас би сакал само да ве подсетам на Јур Сенар. Единствена жена академик по Француската академија од нејзиното формирање во 1536 година, па се до 1901. Единствена академик, која рече? На прво место е моралот. На второ место е правдата. Тек на трето место е политика. Кај нас е свртена. И затоа моите учебници мора да бидат се подебели и подебели. Бидејќи се создава таков неисцрпен материјал, да треба да живеам најмалку 100 години,
da možem to bar elementarno da go elaboriram. Ja sam to završao.